Почитувана претседателка, почитувани колеги, почитувана јавност. Колега Џафери, ве слушав внимателно и навистина во вашиот говор имавте една интересен заклучок и спомнавте сиромаштија, спомнавте ниски плати, спомнавте брзи кредити. Но не спомнавте дека 22 години бевте на власт, вашата политичка партија, и не спомнавте исто така дека не успеавте да ја завршите работата. Не спомнавте исто така дека доколку не се трошеа пари нетранспарентно, доколку парите се трошеа одговорно, ќе имаше за сите и за народот, како што има сега во предлог буџетот. Почитуван колега, не ја спомнавте Соравија, не ја спомнавте Арберија, не ја спомнавте ЕТЦ Травел, не ја спомнавте Еуровија и сите оние милиони евра кои беа потрошени во тој правец. Не спомнавте за Арберија, да ве потсетам, 500.000 евра, а можеше со помалку да се помине, за прослава на рамковен договор, а можеше поскромно. Ама таа година немаше свидителства. Арберија не обезбеди. Ама таа година, или пак еве да не одам многу, во предлог ребалансот на буџетот немавте обезбедено финансии за наставниците до крајот на 2024 година да земаат плата. Немавте обезбедено за котизации, за писан натпревари, да не одам подалеку од образование сектор, и какви сѐ не ти долгови останаа таму. Спомнавте подготовка за избори. Подготовка за избори ли е, после 22 години дел од власт, да не обезбедите да има водовод, канализација, асфалтирани улици? Дали е тоа подготовка за избори, да се создаваат основни услови за живеење? Не, почитуван колега, тоа е одговорно работење. Понатаму, ги спомнавте општините и почнавте некако да ја делите работата, за едни има, за други нема. Сите 80 општини аплицираа на повикот за проекти. Одобрени или 357 проекти, почитуван колега. Дали знаете каква поделба има таму? Нема поделба, туку транспарентно и одговорно распределба на државните, народните пари. И јас ќе кажам, да, ќе нема сиромаштија, ќе нема брзи кредити, кога граѓаните ќе имаат повисоки плати, а ќе имаат. Кога пензионерите ќе имаат повисоки пензии, а ќе имаат. Тоа е новата реалност која ќе се случува. Ви благодарам.